Почитувани, медиумите објавија, а вице-премиерот во владата на СДС, Кочо Андјушев, молчи. Колку фирми во странство крие и колку е нивната заработувачка? Јавноста прашува, која е милионската сума која што ја крие газда Кочо Андјушев? Дали тие фирми учествуваат на домашни тендери и на тој начин се испумпуваат пари кон странски фирми? Дали има фирми во офшор зоните, каде не може да се провери потеклото и најчесто се синоним за перење на пари? Дали оваа шема со фирми на Андјушев е смислено сценарио за перење на пари? Јавноста очекува одговори. Почитувани, кога е во прашање милионерот Андјушев, законите немаат никакво значење и не важат. За ова одговорност мора да има и ќе има. Граѓаните ќе го казнат ова расипништво. Граѓаните на 15 октомври на локалните избори ќе стават крај на ова безредие и беззаконие. Граѓаните ќе го казнат СДС, Зоран Заев и газда Кочо Андјушев.